Министерството за труд и социјална политика и годинава објавува повик до сите заинтересирани лица корисници на социјална парична помош, постојана парична помош и посебен додаток за користење на бесплатна услуга за одмор и рекреација на своите деца. Летниот одмор ќе се користи во текот на летниот распуст во две смени, а ќе трае по 7 дена. Почна, веќе започна, како што и порано апелиравме, приемот на барањата веќе за одмор и рекреација. Значи, корисници на оваа услуга можат да бидат деца од семејства, корисници на социјална парична помош, постојана парична помош, детски додаток, како и посебен додаток за дете, во кои што се родени од периодот од 1999 до 2003, односно ученици од 5, 6, 7 и 8 одделение во учебната 2013-2014 година. Услугата ќе се користи во летниот распуст, започнувајќи првиот термин е од 1 јули. Исто така сакам посебно да потенцирам дека терминот што ќе биде одреден за летен распуст во овој период не може да се променува освен ако има оправдани причини за тоа. Опфаќа 7 дена, односно 6 полни пансиони со 3 обруци, со едукативни, забавни, спортски активности во летните центри, во детските летувалишта. Исто така, децата што се корисници на постојана парична помош имат право и на еден придружник за време на одморот и секако местото кога и каде ќе се тргнува ќе го одреди накнадно преку и ќе биде апелирано преку медиумите, преку Центарот за социјална работа и секако ќе имаме и оваа година волонтери од Црвениот крст. За користење на бесплатната услуга за одмор и рекреација потребно е да се поднесе барање до Центарот за социјална работа во Кочани, а поднесувањето трае до 27 јуни. Инаку досега во Кочани за бесплатен одмор имаат поднесено околу 22 деца.